Редовните посети на стоматолог се основа за здрави заби и небца, но и за превенција на посериозни здравствени проблеми. Во време кога стресот, лошите навики и брзата храна се секојдневие, многумина го занемаруваат оралното здравје. Истражувањата покажуваат дека редовната контрола не е само прашање на естетика, туку и на општо здравје. Традиционалната препорака е посета на секои 6 месеци, што овозможува навремено откривање на кариес, гингивит и други проблеми пред да станат посериозни. Најновите водичи од АД и NHS предлагаат индивидуален пристап. Колку често ќе одите на стоматолог зависи од возраста, навиките, хроничните болести и генетската предиспозиција. За лица со добри навики и низок ризик доволна е една посета годишно, додека за пациенти со висок ризик може да бидат потребни прегледи на секои 3 до 4 месеци. Придобивките од редовните стоматолошки прегледи се бројни, од рано откривање на болести до професионално чистење, советување за хигиена и скрининг за сериозни состојби. Студија во British Dental Journal покажува дека кај лица со добра хигиена нема голема разлика меѓу една или две посети годишно, но за оние со висок ризик, почестите контроли значат помалку изгубени заби и помалку компликации. Перфектен десерт за жешките денови, торта која се подготвува без печење и со само две состојки. За неколку минути добивате вкусен и лесен колач што ќе ве освежи во летните горештини. Сè што ви треба се 260 грама темно чоколадо и околу 430 грама рендани моркови. Стопете го чоколадото, измешајте го со морковите и ставете ја смесата во калап обложен со хартија. Оставете ја во фрижидер неколку часа за да се стегне. Овој едноставен рецепт нуди природна слаткост и здрави состојки без брашно, шеќер или јајца и е одличен избор за сите што сакаат брз и освежителен десерт.